Да зборуваме за детството. Сите ние сме имале детство, дури и Мешевски. Сите сме биле деца во еден период, освен Ристо Самарџиев. Тој човек е роден таков. Или е вампир, или не знам, не знам што е работа. Значи, не знам што е работа. Сите сме имале детство, па дури, верувале или не, политичарите. И решивме да ги прашаме која им била омилената игра од нивното детство. И еве што одговорија. Груевски одговори граница. Значи, тој многу сакал да игра граница. И бил мајстор за брза географија. Значи, до ден денес не се сменил, дур да трепнеш, оп, во Будимпешта, што ти е брза географија? Еј, ха, бе! Или пак Мицкоски, тој одговори дека обожавал брканица. Многу сакал да ги брка другарчињата. Многу сакал да ги брка. Ахмети одговори дека цело време играл „Сакате ли војска?“ Цело време играл од мал. Оливер Спасовски ни одговори дека омилена игра во детството му била Џандар збира, или во неговиот случај не збира. Верувале или не, Шилегов е балкански и европски шампион во цугопол и светски вице-шампион во Candy Crush. А Јанко Бачев како мал играл „Не лути се, човече“. Иако од овој клип се гледа дека ова веќе не е неговата омилена игра. Кој? Ја дневница? Да. Како дете страм бе, гомнар еден, јас дневница. Како дете страм бе, народен пратеник. Јас шпиун еден, како дете страм бе. Со колку те купија бе, шпиун еден, како дете страм бе. Јас за дневница ќе ми зборуваш. Како дете страм бе, шпиун еден, копиле едно, ја предававте државата.